Zdravo, dečki! Markijan su ovde. Danas kaj ćudim ja i Markijan, kada je? Markijana, zaboravim. Da, kaj ćudim je danas kaj? Da gledamo kako se trka tko. Da, danas kaj ima trki. U stvari, probite za trkite, za da vidjet tutre koji će bide prv, koji će bide vtor, koji će bide tret, koji će počne da se trkat. I nije ćudim je danas kaj da vidime kolite, da vidime što koli ima tamo za trkanje. Da li će ima nekoja ubava i brza? Ne, okej. Ги гледаме како се тркаат. Да. Денес се тркаат. Ние ќе правиме видео како ќе се... Која ќе победи, да видиме, така? Да. И која ќе биде најубава кола? Да, и најсмешна и најбрза, како тоа Ламборгинито. А, да, како Ламборгинито. Дека нема да има Ламборгини, нема ќе има Юго, ќе има некои други Хонда. Ферари. Нема да има баш Ферари. Нема да има баш Ферари. Ајде така, ќе се видиме кога ќе стигнеме таму. Чао, дечки! Чао, ќе се гледаме! Еве, другари, ние стигнавме, се паркиравме и сега само да одиме и да... Ви видиме кај се колите што ќе се тркаат, така? Да. Ама сега малко треба да одиме, затоа ќе морам јас да одиме. Ајде, оди. Онда пани, ајде. Најди го сокот! Може да се пушти малко? Добро, тоа е по-добро, тоа е по-добро! Ева, ние се одиме. Ева, се одиме. Сега треба да подиме, ева и таму има полицајци и се не... Видиме како после. Тоа ќе го видиме после. Стопиране со враќиот, кажи по што ќе се тркаат. Да, стопиране со враќиот, дека ќе се тркаат, зашто многу кои ќе се бржат, може некоја кола да се судре, да направат со враќајка. Еве, за тоа се ние одиме. Ама другари, така јас. Оу, е неки коли тега ќе се. Оу, фрајерски коли. Има Лембр. Оу, не, Ферари има, Ферари. Има Ферари. Пушти од другата камера, дај да пуштиме таа напред. Брзо! Чекај, добро, не го пуштиме. Брчат. Ања? Да! Другари? Дај да те снимам, сега ти кидеш до колите да ги видиш. До рајдена. Чекај, не да трчаш, не да те сгаси нека кола. От кај која кола сега да почнеме прво? А? Славата, ајде. А она што прчи, не ќеш? Да. А? Да. Гледаш како се облекуваат? И какви алишта? Ајде, оди там. А она жолта на кого? Ферари што е? А? Ой, вам да видим. Да видим, что полива. Добре, а? А ой, дечко, кой тебе возил? Ой, дечко тебе вози? А? Кай си, Димитар! Чекай, брат, за те. Еве го дечкото што ќе се така денеска и што ќе направи добра така. А, убави се ја. Тоа е 62. А? 62 тоа. Жри, 26. Интересни коли, а? Маркијан. Која кола ќе победи, Маркијан? А? А? Гляш, пилу, гай! Вот, ти свиѓаш, гляш плавата. А? А?
Така, така. Има и пугави други. Да видим шо има. Да, я мисля, пойти. Пет. И, ти гляш, ти оснеш? Колко, 12? Да, 12. Се видим, айде. Айде. Дай да видам, дали е ладен. Ти го изпи. Добре. Амане. Идеме се от друга на страна, идеме да ги видиме. Как е, това е 93. Кое е 93? Това позади. Да. Айде шо вие да ги видиме отдека, па после ќе видиме таму къде ще се тръгат. Тука по улица да гледаш како е бележено, само кај да застанеме, яйте. А? Кај ќе застанеме? Пуштай да не ти изгубам негде. Да не ти изгубам негде, затова държам се. Ало, ова гле го фитю. Айде от напрати го видим. Тук е нас нема много по-пуштай. Шо? Шо направи? Уиспи некс? Не, ти добре. А? Шо? Thank you.
боле камера. Овој прсте, види го. Са 2-3 ќе да, деви. Ле, Степа. Е, уште еден. Ова е спор. Не е брз овој многу. А ова е брз. Со, воше еден. Толку дечки за денеска, трките уште се возат, ама ние полека-полека ќе си одиме, така? Да. Па утре има пат други, ама на тие не доаѓаме, пошто денес го вие, си ги изгледаме. Еј, Кулио! Ова е интересно! Така, дечки, чао, кажи чао, чао, се гледаме!